Откако Унгарија постави бариери за да ги запри мигранти и бегалци да влегуваат на нејзината територија од Србија, тие почнаат да размислуваат за нови патишта како да стигнат до Западна Европа. Унгарската одлука може да го намали притисокот врста земја, но не и притисокот од бранот мигранти и бегалци врз Европа. Во оваа криза, по се ќе бидат вовлечени нови земји кои ќе се најдат на картите на мигрантите. Може би ке се обидеме преку Хрватска, потоа Словенија, од таму за Виена и Германија, вели за агензијата Ројтерс, Емат, бегалец од Сирија, кој од Грција пристигнал во Македонија, додавајки. Не знам дали планот е добар, но ке се обидеме. Веста за затворањето на унгарската граница брзо се прошири меѓу колоните бегалци, кои со себе носат мобилни телефони и имаат пристап до социјалните мрежи. Србија, каде што кампуваат илјадници бегалци кои поради новите мерки на Унгарија не можат да го користат тој пат до Европската Унија, граничи со Романија и Хрватска, кои се членки на Унијата. Автобусите кои досега ги носеа мигрантите од границата на Србија со Македонија, кон Унгарија, сега главно одат кон Хрватска, јавуваат српските медиуми. УНХЦР сообщи дека очекува бројот на мигранти на унгарската граница да се намалува, но оти и натаму тие ќе пристигнуваат најверојатно до ноември, кога се влошуваат временските услови. Хрватска и Словенија веќе подготвиле планови за минувањето на мигрантите, а Австрија сообщи дека очекува нивно доаѓање по нови рути. И бегалците во Турција веќе размислуваат за нови патишта, освен оној преку Егеско море до Грчките острови. Турската полиција запрела стотици сирици кај Едрене во близина на границата со Грција, дел кој може да биде нов фронт на мигрантската криза. Во Турција има 2 милиона бегалци, но тешките услови таму и неможноста да се најде работа натера илјадници од нив да се решат да заминат за Европа. Во меѓувреме и американскиот претседател Барак Обама оцени дека оваа криза се влошила наведувајќи дека тоа ја потенцира необходноста за соработка меѓу Европската Унија и Соединетите држави, со цел на овие луѓе да им се обезбеди хуман третман, но и конечно да се реши изворот на проблемот, односно конфликтот во Сирија. Сирискиот председател Башар Аласад во интервју за руската телевизија пак оцени дека кризата со бегалците во Европа била директна последица од поддржувањето на терористите во регионот. Прашањето не е за тоа дали Европа прифаќа или не пегалци, туку за неопходноста да се отстрани главната причина на проблемот. Ако европеците се загрижени за судбината на бегалците, тие би требало да престана да ги поддржуваат терористите. Ова е нашата опција за проблемот. Ова е суштината на целото прашање со бегалците, рече Асад.